Kako će ги изменаджирате уставните измени? Најавивте дека гласањето за НИФ би било до 18 август, период кога вообичаено пратениците го користат летниот одмор. Гласањето не би било до 18 август, да, значи, но почеток. На 18 август почнува собраниската процедура на пленарна седница. И менаджирањето со седницата, впрочем, како и секоја седница редовна, процедурата е пропишена во деловникот и таа процедура предвидува определени рокови за случувањето, односно за нештото. Така да најдолго може да трае дебатата до 10 работни дена. Да, дебатата би траела 10 работни дена. До 10 дена, до 10, значи не мора да трае 10 дена, може да трае 1 ден. Така. Може да трае една минута. Значи нема пријавен за збор. Во една минута нема пријавен за збор, заклучувам претрес и завршено. Во смисла процедурално, значи нема дебат. Значи дебата е завршена со тоа што нема пријавено за збор и тоа е процедурата и тоа е више зависи од конкретната состојба и затоа не можете да предвидите, односно не можете да кажете што и како ќе се случи конкретно, него јас како председател на собранието секако ги имам во предвид сите сценарија во смисла на оно што може да се случи на сама седница и како би требало да оди текот на седницата. Тоа го одлучувате, тоа го одлучувате согласно деловникот па, на лице согласно место. Деловникот, така. Тво... Согласно деловникот се предвидува процедурата, значи треба да се отвори седницата, да се предложи дневниот ред, а за седницата, како што знаете, свикана е веќе и има една единствена точка на дневен ред. Процедурално ќе треба да прашам дали има предлози за измена и дополнување на дневен ред, но во принцип за вакви седници не се дополнува и бесмислено би било да се дополнува дневниот ред и да има други точки. Добро.